Почит кон жртвите од катастрофалниот пожар во клубот Пулс во Кочани со едноминутно молчање. Слава им. Почитувани советници, почитувана јавност, во овие денови на жалост, тага и болка, во мое лично име и во името на сите советници од Советот на општина Делчево, изразувам длабоко и искрено сочувство за жртвите од катастрофалниот пожар кој однесе 59 млади животи, а над 190 лица се борат за живот. Оваа незапамтена трагедија во нашата историја, овој траур кој го преживуваме заедно, не обврзува, најпрво како луѓе, но и како општина во целина, да реагираме и на секаков можен начин да помогнеме во ненадоместливата загуба на семејствата. Изгубивме деца, изгубивме ученици, студенти, изгубивме спортисти, музичари, изгубивме професионалци, изгубивме и наш сограѓанин кој несебично се бореше до последен здив за да им помогне на оние кои беа во неволја. Нека оваа нивна жртва и прескапо платена цена се вреже длабоко во нашата колективна меморија и свест и секогаш да не потсетува дека последиците од неморалните постапки и дејствија може да бидат разорни и непоправливи. На сите погодени семејства сега потребна им е и морална, но и секаков вид на поддршка. Затоа, во координација со градоначалникот, ја свикувам оваа вонредна седница на Советот на општина Делчево со цел како Совет и општина да донесеме одлука со која ќе доделиме средства на семејствата на жртвите од пожарот во Кочани. Многу пати во минатото сме го покажале нашиот хуман и човечен пристап. Ве повикувам и овој пат да покажеме дека сме спремни да помогнеме во рамки на нашите можности, а со тоа да покажеме и дека Кочани и Кочанчани не се сами во оваа несреќа. Врз основа на член 40, став 1 од Законот за локална самоуправа, член 27 од Статутот на општина Делчево, ја свикувам оваа вонредна седница на Советот на општина Делчево. За дневен ред ја предлагам единствено точката предлог одлука за доделување парична помош од буџетот на општина Делчево за семејствата на настраданите во пожарот во клубот Пулс во Кочани. Најнапред, согласно членот 27, пред отпочнување со работа, членовите на Советот гласаат за оправданоста на причините за свикување на седницата без материјална расправа и без измена на дневниот ред. Па затоа ве повикувам да гласаме за оправданоста на причините за свикување на оваа седница. Кој е за? Против? Нема, воздржани нема. Констатирам дека оправданоста е изгласана со 15 гласа за. Како дневен ред ја даваме предлог одлука за доделување парична помош од буџетот на општина Делчево за семејства на настраданите во пожарот во клубот Пулс во Кочани. Ве повикувам да гласаме за усвојување на дневниот ред. Кој е за? Против? Нема, воздржани нема. Констатирам дека повторно Советот едногласно го донесе дневниот ред. Предлог одлука за доделување на парична помош од буџетот на општина Делчево за семејствата на настраданите во пожарот во клубот Пулс во Кочани. Член 1. Советот на општина Делчево доделува парична помош во износ од 300.000 денари за семејствата на настраданите во пожарот во клубот Пулс во Кочани. Член 2. Средствата од член 1, став 1 на оваа одлука ќе бидат обезбедени од буџетот на општина Делчево за 2025 година, ќе бидат исплатени на име Фонд на солидарност на Црвен крст на Република Северна Македонија. Дадена е сметката и даночниот број и банката. Член 3. Се задолжува секторот за финансии, за финансиски прашања да ја спроведе оваа одлука. Одлуката влегува во сила осмиот ден од денот на објавувањето во Службен гласник на општина Делчево. Отварам расправа во врска со оваа точка. Дали некој бара збор? Не, бидејќи никој не бара збор, ја затварам расправата и точката ја ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. Кој е за? Против? Нема, воздржани нема. Констатирам дека Советот на општина Делчево едногласно ја донесе и оваа одлука. Бидејќи дневниот ред е завршен, седницата ја прогласувам за завршена. Ви благодарам.